Овој проект ќе го реализираме со поддршка на меѓународните институции кои што за вакви сериозни слични проекти даваат поддршка на голем број на други европски градови. Меѓутоа ќе го направиме и како што кажав со сериозно квалитетно менаџирање на градската каса и на кратање на непродуктивните трошоци кои што во овој момент не знаеме каде се одлеваат.